Ministre, си гледаме сега во предградието на Киев. Гледавме дека имавте доста важни согледувања за другите конфликти во предходното интервју. И сега доаѓате да ја потврдите токму таа теза дека Украина е во фокусот на ОПСЕ и на вашето председателство. Во контекст на она што го видовме во Брисел, во седиштето на НАТО, кога господин Столтенберг му кажа на председателот Зеленски дека НАТО стои со Украина се додека е потребно. Дали ова може да се протолкува и како сигнал на ОПСЕ и на председавачот на ОПСЕ дека и ОПСЕ стои заедно со Украина се додека треба? И кои се другите пораки? Значи, кога почнавме со председавањето, имавме еден воспоставен принцип no business as usual оваа година. Не може да разговараме за обичните теми на ОПСЕ во смисла на сеопфатната безбедност. Бидејќи кога ви се рушат темелите на организацијата, тогаш морате да се фокусирате на тоа. А овде во Украина баш тоа се случува. Руската агресија врз Украина ги руши темелите на меѓународниот поредок, но и пред се Хелсинскиот финален декалог на кој што почива организацијата. И затоа ние решивме темата на нашето председавање да биде Украина и руската агресија во Украина. Секоја недела во Виена се одржува седница на постојаниот совет. Во агендата точка која што е со која почнува било кој аген е Украина и последиците од војната овде. Мојата прва посета како председавач беше Киев. Еве, ја заокружувам годината повторно во Киев за да докажам дека Украина беше топ приоритетот на нашето председавање и тоа со причина. Затоа што тука се утврдува или се руши иднината на пристапот на ОПСЕ во смисла на својот сеопфатна безбедност во Европа. Една од важните теми за кои ќе разговарате денеска е токму деминирањето. Искуството и во регионот кажува дека деминирањето ќе биде долг и прилично болен, би рекол, и доста скап процес. Претпоставувам дека со ова ќе ги удрите темелите на активностите на ОПСЕ и во иднина, токму во обновата на земјата и во деминирањето. Значи, ние имавме голема мисија овде во Киев. Две, всушност, најголемата на ОПСЕ беше овде, но Руската Федерација стави вето на продолжувањето и мораше двете тие мисии да се затворат. Но најдовме начин како да се вратиме и покрај без консензус во ОПСЕ. Преку наоѓање на донатори најдовме 31 земја од ОПСЕ кои што донира во проекти надвор од заедничкиот буџет на ОПСЕ и се вративме. Бидејќи не можам да имам амбасадор официјален, заради тоа немање консензус, назначив специјален представник на председавачот, кој што е координатор на проектот. И сега имаме 21 проект кој што ОПСЕ ги работи овде во Украина. Едно од нив е и деминирањето. И тука од креирањето на политики и стандарди за деминирање, како среднорочни и долгорочни, преку набавка на опрема за деминирање, и изложување на властите со одговорни за деминирање со најпознатите центри во светот со цел да се донесат меѓународните стандарди во деминирањето. Така да полека го создаваме тој систем кој што сигурно, бидејќи проценката е дека околу 100.000 километри квадратни во Украина се контаминирани со мини и тој процес нема да биде краткорочен. Ќе биде дел од активностите што се ќе преземат во наредните години и на некој начин ОПСЕ ги поставува темелите на едно стандардно процес на деминирање, кое што ќе ја има предвид и еколошките последици од еден таков процес. Да се надеваме дека следните председавачи ќе ја продолжат оваа стратегија што ја започнавте. Мощна е, битна и уникатна во дадените уникатни околности. Благодарам. Благодарам на вас. Се надевам следниот председавач
ќе дојде овде во мирни услови, а не во војна. Моето второ доаѓање како председавач, за жал, е повторно во војна. Така. Благодарам јас. Благодарам јас.